беше само дел од сите оние многу, многу работи направени за неполна година, дена така не? Па да, за еден месец, една година ќе правам. Браво. Одлично. Ти посакувам многу среќа и многу задоволни, задоволни клиенти, бидејќи поентата е она што ќе го направиме да им се допаѓа, нели на оние што да има утре завтре да го носат и повторно да нарачуваат. Е, сега, пред да си го продолжиме разговорот, сакам од првиот наш работник од Австралија да ви поделам, да споделам со вас некои факти за шопингот во Австралија, кој што е многу интересно. Значи, светската економска криза ги погоди сите континенти подеднакво, не само ние овде на Балканот или во Европа, ами сите, буквално сите ја почувствуваа таа голема светска економска криза. Значи, ако порано во Австралија можеше да се направи шопинг од 150 долари, се да се купи за јадење дома, сега веќе тоа е не постои, таму меѓу 350 и 400 долари месечно ги чини онаа потрошувачка количка. Значи, тоа паралелно во шопингот се вклучени и мажите и жените. Не одат само жените на шопинг, туку одат заедно со мажите. И нешто што ми падна посебно, значи, вака во очи, кога станува збор за прехранбени артикли, например, свинското месо таму чинело 25 долари килограм. Што е наистина многу. Да. А додека 1 килограм чаден лосос е помеѓу 40 и 50 долари, зависи каде ќе го купиш. Исто така една статија вели дека просечна австралијска жена со просечни примања троши 834 долари годишно само за облека. А само една од купно 10 анкетирани жени, ова е значи извлечено од една голема телефонска анкета, а само една од 10 жени одат секојдневно во шопинг, значи тоа си е како терапија, нешто им доаѓа и ги смирува, веројатно ги прави цели да им биде денот, да им биде исполнет. Инаку годишно жените кои што заработуваат добро годишно трошат околу 150 000 долари за себе, значи за личен шопинг, тука ги вклучува облеката, вклучува третмани. Да. Козметиката, декоративната козметика и сето на останато, аксесуарите и така натаму. И има тука уште многу други интересни факти, но еве, јас му благодарам на Стивен, кој што ми ги исплати овие податоци од Австралија.